Добре дојде во Сакам Македонија за колегата новинар, астролог, парапсихолог и политички аналитичар Илија Бошков Кајнички. Добро утро. Добро утро и добро утро до сите гледачи на ТВ Сител, нели? Ако како најава треба да кажам дека вие сте човекот кој што го предвиде и атентатот на поранешниот претседател Киро Глигоров, како и големата афера на Бил Клинтон, тогаш разбирливо е зошто ве консултираме за моменталната ситуација во Македонија и во светот и зошто сме љубопитни да дознаеме каков ќе биде исходот од сето ова што моментално ни се случува, вклучувајќи ги и бомбите, акцијата Пуч, кривични пријави, сето она што на политички план ја преокупира јавноста. Запишано ли е во ѕвездите како ќе заврши сето ова? Токму така, не знам, вие скоро сте пријател на Facebook. Иначе во групата Хороскоп Кајнички, ја уште минатата година, значи пред да почнат аферите, најавив овие работи, особено со школството, бидејќи од 8 декември Јупитер тргна ретроградно, кажав дека ќе има проблем со младиве да не се играат. И тогаш, за среќа, власта ме послуша, го повлече законот, значи сепак треба, бидејќи тоа е огромна група. Значи, ова ништо не е чудно и во неколку текстови, Македонија пред политичка бура, тоа беше текстот, после бурата започна и денови исто имав текст, бурни денови. Јасно укажав дека бурата или поточно опозицијата ќе има некоја сила до средината на март. А тоа од причина што било која година во тој период Сонцето транзитира низ 12-та куќа на Република Македонија, значи тогаш се појавуваат и работат силните инстинктивни непријатели, значи не се бираат средства против државата, збориме сега. И од некаде средината на март, Марс излезе, плюс и Марс беше оваа година, тоа е навистина планета во 12-та куќа, излезе од 12-та куќа и почна да транзитира низ прво поле, што значи актуелната власт или самата држава и се врати енергијата. И ако добро знаеме дека од средината на март и владеачката партија почна со митинзи, со објаснување на народот. Мислам дека опозицијата направи огромна штета не само на државата, прво се направи огромна штета на самата на себе. Многу се прашува зошто. Бидејќи со ово немат никаква корист, а од причина што сами се демантираа. Втора работа што е многу важна, не ја добија меѓународната поддршка. Го направија тоа кога Јупитер беше ретрограден, а Јупитер во астрологијата го претставува странството или меѓународната поддршка. А он ја од 8 декември беше ретрограден до 8 април ќе биде ретрограден, значи после Значи не го погодиле моментот? Па не го погодиле, значи после 8 април автоматски актуелната власт ја добие и директната поддршка. А и втора работа многу е важна, тука се направи еден преседен у државата, значи кај нас што нема никаде во светот до сега опозиција да прислушкува опозиција. Направивте натална карта и на Македонија, меѓутоа и на клучните политички играчи. Што ви кажуваат ѕвездите, што ви кажува позицијата на планетите по однос на исходот од сето ова? Ја мислам дека сега во 2 април до 2 август ќе дојде до големи пореметувања, особено кај редовите на опозицијата. Она мора да биде свесна на работа. Прво се виде јасно дека Заев е пуштен из вода со самото неприсуство на господин Бранко Црвенковски во универзална сала. Значи, вие направивте натална карта и на Бранко Црвенковски? Да, да, токму така. Интересна работа, кај него сакам да кажам на работа, може луѓето се изненадуваат. Некаде од 2007-8, порано сам малку занимавав и со парапсихологија, значи се што ми се случило и многу работи, на пример атентатот на Глигоров, прво го имам видено во сон и после астролошки гледав кога би можело да се случи тоа. Ја го предвидов него 6 месеци пред да се случи, значи во македонско сонце, 3 март. И за мене беше поголема варијанта на пролетната, отколку есенската, ради некои планети. Значи, астрологијата дава многу аспекти. Сега уметно да го погодиш терминот. Тоа е факт. Но ако некои работи ги видам, условно кажано видам, ви кажам, се занимавам малку и со парапсихологија, но се што ми се случува или некои настани ми доаѓаат прво ко визии. Еве за Бранко Црвенковски, само не би сакал погрешно да ме свати, некаде од крајот на 2007 година визиите како ќе му заврши животот. Значи, ќе биде ликвидиран од оние што го опкружуваат. И секогаш кога имало опасност, јас сум гледал да го објавам тоа, дали кај мене во списание има на насловна страна, дали во Facebook груп, Поедин да го предупредам сепак да обрне внимание на безбедност, без разлика дали ми бил по волја или не. Човечки на некој да му кажеш. Жал ми е, на пример, што не може да му помогне на покојниот Трајковски. Иако се обидов, инаку неговото доаѓање на власт исто го најавив во списание Хороскоп, во моето списание. Зашто реков може да му помогне, истото визија и видов како ќе заврши. И сликарот, или фотограф, поточно кажано, тоа е лик 2, Карши Бисер, држи дуќа. Тогаш беше во кабинетот на Трајковски како фотограф. И ја имав еден краток брак од 5-6 месеци, тој ме снимаше свадбата и се пофали дека е во кабинетот. А со Трајковски лично се знаевме од кабинетот на Димовска, значи уште за време на кампањата 98, кога ме викаа за консултации, му реков: „Кажи му на твојот шеф, поздрави го од Краничке, дека може да му помогне, треба да внимава многу, има можност да го скинат.“ „Абе, вика, друже, вика, не му секирај, ќе му пренесам.“ Го среќавам после еден месец, одам директно во дуќан, бидејќи тука Вардар ми е блиску, живеам во Лисиче. Викам, му пренесе: „Абе, шо секираш, кој му што може.“ Го гледам вака. Викам: „Дали му пренесе?“ Вика: „Не.“ Викам: „Мораш хитно тоа да го направиш.“ И кога се случи несреќата, ми се јавува, нели, во 24 часа авионот, наводно, не беше најден, иако беше најден, сосема друга работа. Вика, ми се јави самиот, вика: „Дали ќе го најдат?“ Викам: „Ти зошто не ја заврши работа?“ Тоа беше мојот. Така, касно му текнало дека требало на време да реагира. Да се навратиме на актуелните случувања, што е она што сметате или барем го гледате како штета што би можело да биде нанесена на Македонија, што покажува наталната карта на Македонија? А вака, штетата е веќе нанесена. Но нанесена е не толку голема, нанесена од причина што е сепак се бар до сегашните работи, Западот, не, на пример, не пратија обвинители или надзор од причина што не се работеше за актуелната власт. Се докажа дека прислушкува опозицијата, бар до сега, значи немаме ни еден снимак од обратното. И ова добро дојде за самата Македонија, за обичниот човек. Ќе кажете зошто. Бидејќи власта крена во акција една, добија бенефити. Дојде до покачување на платите кај полицијата, нели? Дојде до бенефит кај земјоделците со поплавите, на пример. Ќе се исплатат штетите побрзо. Токму така. И зошто направи огромна грешка опозицијата? Буквално ја пробуди власта. Било кој да е на власт, ја, ти, 5, 6, 7 години, 9, се заборава. И некако ќе удриш локалница, значи ќе те пробуди, ќе се престориш. Ова е аларм, да. Токму така. И се, они си повеќе направија штета на самите луѓе што се во тие институции нивни, бидејќи власта, јас сум нас, сите, тој што ти штети или што ти шпионира, ќе го тргнеш. Така. А иначе, од оваа криза Македонија ќе излезе многу посилна и поединствена, но голема штета ќе се направи на опозицијата. Што мене не ми мило, знаеш зошто? Оти во една држава, за да има напредок, мора да има здрава опозиција. А иначе, сакам да напоменам една паралела, една интересна паралела имаше кај нас и во Русија. Ја го најавив на 3.3., нели, 95-та, кога пишував за Глигоров, најавив дека исто, во истиот текст беше во Македонско сонце број 37, дека Елцин ќе замине од власт без избори. Тоа се случи и Чеченија дека ќе биде прегазена. Значи, он го именуваше Владимир Путин, знаеме, после он ги доби изборите. Нешто слично се случи у ВМРО-ДПМНЕ, а знаеме дека Георгиевски си замине, сам кажа дека јас не можам да ја вратам партијата и го предложи Никола Груевски. Токму така. Влечете паралела меѓу Путин и Груевски? Да, праве паралела и кај мене има во групата. Не знам дали го забележавте текстот. Нешто слично сакаше да направи господин Бранко Црвенковски, но го направи со погрешни луѓе. Зошто ќе кажете погрешни? Прво беше Бучковски во изборот, но на Бучковски му беше веќе спремено кривични пријави, нели, судски процес со вдовите од тенковите. Но најголемата грешка беше направена со Заев, Зоран Заев, а ќе кажам зошто. За мене нелогично беше, не тврдам дека го направил криминално, нели? Но со самото прифаќање на аболицијата, тоа е индиректно признавање. И Нелогично ми е еден обвинет за криминал да го ставиш ко лидер на партија. Така. Ги споменавте и Русија и светските политички констелации. Правите и една добра анализа по однос на тоа каде одат Соединетите Американски Држави, особено преку ликот и поставеноста на ѕвездите на Обама. Што е она што го гледате во светски рамки како можеби во борбата за надмоќ меѓу Русија и САД? Па тука веќе не може да се збори за надмоќ. Последните 5 години постои само една велесила, ми сакале да признаеме, тоа е Русија. Ја ќе ви кажам повеќе факти од таа гледна точка. Значи, со доаѓањето на Путин на власт, Чеченија беше целосно прегазена, Русија се престрои и во моментот е најголема економска и војна сила. Иако не знам за економска дали е најголема, бидејќи тука и Кина, но факт е дека Америка доживеа последните десетина години од Буш навака големи економски и војни колапси. Со самата немоќ, ако се добро сеќавате, лани они немаа пари за администрација, ги спасаваше Кина со кредити. Втора работа, ти ако немаш пари за војна, значи ги повлекуваш, со доаѓањето на Обама направена огромна штета во Америка. И тој ќе заврши како Кенеди. Сметате дека ќе има атентат на Обама? Па да, прво неговите ќе го скинат, ако добро следите вестите, има веќе неколку упади во Бела куќа. Значи се пробат целите, пардон, агенциите, нивни, кои што ЦИА, со обични луѓе за да не бидат обвинети, кои што направија со Кенеди, дека е обичен човек го утепи, кој се знае дека организација стои позади тоа. Значи, имаше неколку обиди за упад во Бела куќа, ако добро следите. Во една држава најголеми финансии се издвојуваат за војска, полиција и за здравство. Со законот Обама, покрај економскиот колапс што веќе го доживуваше Америка, со законот, нели, за бесплатно здравство што беше, се дополнителни трошкови огромни, нели, здравството најголемиот фонд кој е буџет, покрај војска и полиција. Втора работа, со повлекувањето на американските војски од арапскиот свет, автоматски се губи доминација и го препуштија тоа на Русија. Значи, немојте да си таму со трупи, зборам. Еве, гледајте, они се немоќни сами да дејствуваат на џихадот или на исламската држава, што е калифатот, како го нарекуваат. Тоа го прави Саудитска Арабија со нивно вооружување или поддршка. Значи, не се моќни да влезат више, иако тоа е нивен продукт. А факт е дека Русија сила број еден и ќе остане долго време. Од еден други факт, оние прво добија Вселенската војна. Тоа е единствена држава која имаше сопствена вселенска станица, нели? Свемирска. Втора работа, ден денеска астронавтите патуваат со руски ракети. Така да. На кај ми превагнува, Не, тоа, зборам за факти. Тоа е единствена држава што може да живее сите, никој да не работи само од ресурсите, нафтата и од гасот. Така, има навистина природни ресурси. Да се вратиме од светски рамки на домашната ситуација. Велите од 2 април ќе се случат значајни промени, може да се очекува и реконструкција на владата. Кои министри сметате дека ќе имаат, ќе бидат на удар можеби, или пак ќе има внатрешна промена во позициите, значи, во владеачката партија? 2 април го очекувам тоа од причини што 2 април е денешниот ден, така. Да, токму така, од денеска е Сатурн ретрограден до 2 август. Така. Но тоа, освен што се однесува на позицијата, се однесува многу и на опозицијата. Инаку, по моја логика, најверојатно, господин Груевски ќе мора да ги смени Сашо Мијалков и Гордана Јанкуловска, не дека се лоши министри или лоши, но дозволи една работа што не смее ни една држава. Дозволи упад во државната безбедност. Значи, дозволи да се внесе луѓе да работат 4 години да снимат. Тоа е страшна работа. Иначе, мора да признаам, на пример, Гордан има големи успеси. Сето окей. Исто и Сашо Мијалков. Но мора да се, мислам, не смее да се дозволи такво нешто, тоа е за една држава, да те прислушкува човек кој што е во твоите редови, пак, токму практично. Така. Какви промени ќе донесе Сатурн во позициите или во личностите кои што се на добри позиции во опозицијата? Па, не би рекол дека добро ќе донесе, сато напротив ќе донесе една реконструкција на опозицијата. Таму ќе дојде до пад на овие што се сега. Ја би препорачал на СДСМ, да не ме сфатат само погрешно, дека блискавично брзо треба да закажат еден вонреден конгрес за реизбор на нов лидер. Бидејќи овој што ќе заврши. Добро ли е времето сега токму за тоа? Па, зашто е добро? Ќе бидат затечени исто кои што беа затечени со лани предвремените избори што Андреј го искажа во нивниот бивши секретар. Така. Вика, ние бевме неспремни, неподготвени. Се што може да се случи? Например, може да се случи, завршуваат судските процеси, пуч, што имаат овие корпус деликти, аргументирани докази, така? А додека другите докази, разговорите, кои разговори треба прво да имаш материјални докази, друго е да се прави ти мувет, а дали си го направил, тоа многу потешко и повеќе процеси ќе трае. Значи, може да биде затечен, на пример, Груевски може да му текне, еве да кажеме, завршуваат процесите, го осудуваме Рајко Петко, што има корпус деликти, што е нормално, што нема никој да приговори, било кој обвинител да дојде за тие работи ќе ги осуди, значи било кој светски, и може да каже, еве, баравте предвремени избори. Еве избори. Еве. И ќе викне ги си, значи, ако има сега 10 мониторинг странци, ќе викне 200 души. Оти нема гајле. Бидејќи тогаш веќе народот ќе виде што е паено. Значи, многу е пострашно сега за ова. Ја да сум на местото на Бранко или било кој, сам би се вратил една година, два. Он може само да ги престане, но не и да ги врати. Значи, да го врати членството. Опозицијата треба една работа посхитно да направи. Значи, они овие работи кои ги објавија, да беа во парламентот, прво беа заштитени имунитет. Значи, направија големи глупости, што го направија надвор од тоа. И втора работа, ти да објавуваш такви материјали јавно, значи те прислушкуваат и оние што не ти сакаат добро. Да не ги државите. Значи, се направи и се изгуби и рейтингот падна со тоа на СДСМ. Втора работа, ти една, две, три бомби да извадиш оно стварно што е најактуелно. Ти да го правиш код овие турски или серијал, така? Серијал, така, веќе луѓето заборавиле што имало у пробата. Така. Ова веќе станува малку повеќе серија, малку помалку сериозна политичка работа. Јас ви благодарам што утре бевте дел од Ја сакам Македонија. Еве, кажавте дека од денеска до 2 август следува оној период во кој што може да очекуваме и реконструкција, и консолидација, и многу големи таму и таму. Така. Ви благодарам уште еднаш.